земја која живее од својот домен. Дали сте слушнале за Тувалу? Можеби и не сте, но тоа е мала островска држава во Тихиот океан. Најголемиот нивен извоз е нивниот домен .tv, како на пример twitch.tv. Во 1995 година Меѓународната телекомуникациска унија издаде домен на секоја земја, додавка која се става на крајот на веб локациите, па секој би знаел каде е базирана таа веб страница. САД, на пример, има .us, Велика Британија UK, Македонија, на пример, има .mk, па така и малата островска држава Тувалу си добила свој домен, а тоа е .tv. Отпрвин не знаеле што да прават со тоа, но во 1998 година сватиле дека можат да го лиценцираат нивното име на домен и во 2000 година нацијата потпишала 12-годишен договор тежок 50 милиони долари. Договорот беше репотпишан во 2011 година, при што компанија за регистрација на домени им плаќа 5 милиони долари годишно за управување со доменот .tv. Името на доменот претставува 10% од бруто националниот приход на земјата, дозволувајќи му на Тувалу да плати за членството во Обединетите нации, да изградат училишта, да асфалтираат патишта, но и да вложуваат во подобрување на животот на своите граѓани. Уште една мала островска држава живее на таков принцип. Станува збор за Ангвила, која го има доменот .ai, што се користи за сајтови за вештачка интелигенција.